Во здравството, додека не се појавивме ние, постоеше еден синдикат на ССМ, синдикат кој е гранковен, синдикален синдикат кој 30 години на власт и е репрезентативен синдикат моментално во Македонија. Синдикатот, овој што е репрезентативен, за 30 години во здравството не кажа ништо. Овој синдикат, гранковиот што беше на ССМ, синдикат кој што едноставно ги уништи здравствените работници. Зашто ги уништи? За 30 години ниеднашка не излезе да каже дека платата на една медицинска сестра со средно образование е 25.000 денари. Не излезе да каже дека платата на еден возач во поликлиники е на 23.000 денари. На една хигиеничарка е 22.000. Здравствените работници се луѓе кои што се секојдневно со предизвици, со стресови. Луѓе кои што се хумани луѓе, кои вработени помагаат на секој што ќе дојде во нивната ординација, но од друга страна, значи, во здравството е потребно да им се помогне на тие луѓе, да им се даде тоа што го заслужуваат, бидејќи нонстоп се под такви пресии, под такви стресови, да им се помогне за да може да го преживеат месецот. Ние тоа го бараме, да им се подобрат условите на живот. Здравствените работници не можат да имаат достоинствен живот. И ние лани, ние како здравствени работници го формиравме независниот синдикат на здравствени работници кој се наоѓа под Конфедерација на синдикални организации на Македонија, или кратко наречено КСОМ. Ние сега го чекаме тој социјален дијалог, каде што имаме позитивни реакции од владата, од претседателот на владата, каде што пуштивме барање за средба. Исто така имаме одговор од Министерство за финансии и чекаме одговор од Министерството за здравство. Значи, ние не оставаме работата да се заборави, работата си врви, поднесени се барања и ја тераме работата за еден достоинствен живот на секој вработен во здравствениот сектор. Од болничар, хигиеничар до доктор специјалист, субспецијалист, хирург.